Чесни е денеска на денот на ромите 8 април, што градоначалнико секојдневно, во секој прилики ги искористува за да не подсети и да ги види досегашните активни работи кои што се градат во самата џамија. Ова година од средствата на буџетот од Општина Прилеп ќе бидат издвоени токму за парното грејење во самата џамија. Се надеваме дека Општина Прилеп исто така ќе аплицираат за втората фаза на проектот, а тоа е паркното уредување, кој што ќе биде комплетно завршено заедно со шадрваното. Се надеваме дека таа комуникација, таа соработка помеѓу џамијата како одбор на религиозната група ќе функционира исто така во иднина. Денес не е по повод денот на ромите во посета на населбата Тризла, да му честитаме на ромското население светскиот ден на ромите. Исто така искористивме посета да видиме до каде се одвиваат градежните работи на ромската џамија во Тризла. Локалната самоуправа ќе го донира парното грејне, при крај се работите, така да овој верски објект ќе можат да го користат сите роми од муслиманска вероисповед тука во Тризла. А исто така од декадата на ромите ќе биде уредено партерно и дворното место, ќе се направи еден убав мини плоштад во овој дел на Тризла, што значи не само верски објект, туку и ќе заличи овој дел на Тризла, односно ќе се урбанизира. Уште еднаш му посакувам здравје и среќа и успех што побрзо да завршат џамијата, ние да продолжиме и понатаму со инфраструктурни зафати. Ова година да напоменам дека за Тризла се издвоени повеќе милиони евра од проектот пречистителна станица и канализациони системи, се градат канализации, исто така се средуваат и улиците во населбата Тризла, исто така ќе имаме асфалтирани одредени улици. Ако пред 12 години ова населба 100% не беше нити урбанизирана, нити канализирана, значи немаше ни соодветна канализација, ни водовод, нити пак асфалт, од година во година процентот на таквите улици се намалува. До крајот на ова година очекувам да целиот урбан дел на Тризла се заврши во однос на урбанизирање, односно постојана канализација, нови водоводни мрежи и асфалтирање улиците во овој дел на градот, односно на селбата Тризла. Многу битен проект од владата беше и законот за легализација, со што голем дел од овие објекти во Тризла, кои што да наречам 99% беа дивоградби, се легализирани, со што во многу молесни на ромското население и на сите кои живеат во Тризла да си добијат имотен лист за своите куќи. Како и што самите гледате дека сме во фаза на внатрешно уредување на џамијата. Соработуваме со локалната самоуправа, кој доста ни помогна, една голема благодарност, што ни помогна во финансискиот дел. Голема благодарност за сите луѓе што донира и што се уште донираат од диаспората. И на крајот да му го честитам празникот 8 април и му посакувам слободно мислење и равноправност во сонационалностите во Република Македонија. Да.